земјоделска аптека в Италија располага со турската реномирана палета органски ѓубрива Есера, наменети за корекција и одржување на квалитетот на производство на тутун, градинарски, индустријски и поледелски култури. Есера е бренд кој може да одговори на вашите барања за квалитет и корекција на развојот од прекумерна доза на хербициди и фунгициди, порачуваат од Фиталија. Земјоделци, нека вашите производи го добијат најдоброто преку целосно природен биолошки третман со Есера, турски органски препарат од Фиталија. Инвестирајте проверено, инвестирајте стручно и навремено. Земјоделска аптека Фиталија позади катната гаража, стара автобуска станица Прилеп. Телефон 078-334-686. Најефикасното нешто за земјоделските производи кај земјоделците можат да го доловат само овие биостимулатори кои подпомагаат во физиолошкиот развој на растенијата како кај тутунот, така и кај пиперот. Есера Тобако и Есера Плюс. Мислам дека е нешто најдобро што може секој земјоделец да го посака и да го има, затоа што штитат од стресни ситуации, пат и зголемување на температурите, како и појава на град. Единствен производ кој може да ве спаси од маката.